претстои турбулентен викенд исполнет со повремени дождови и грмотевици на територијата низ целата држава и благ пад на температурите. Денес до крајот на денот, како и во вториот ден од викендот и во почетокот на новата седмица, значи во овој продолжен викенд, ќе имаме променливо облачно време и нестабилно, со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, а локално ќе има услови за појава на краткотрајно невреме со пообилен пороен дожд. Се очекува за кратко време да наврне и над 15 литри на метар квадратен воден талок, значи невремето ќе биде проследено со појава на грмежи и засилен ветер. Според Управата за хидрометеоролошки работи, во источниот регион не очекуваат следните временски услови. Без промена на времето и во источниот регион и во околината на Штип ќе имаме променливо облачно време и за денес во попладневните часови, како и утре, па и во понеделник се очекува локална појава на нестабилност со пороен дожд, грмежи и засилен ветер.